Португалското решение за интеграциите на Македонија во Европската Унија остануваат најдобро чувана тајна во земјава. По обвинувањето од опозицијата дека Зоран Заев подготвува велепредавство на нацијата и води тајни разговори со официјална Софија, премиерот се уште не открива што добро носи европското решение. Сепак и во оваа ситуација се колне во македонскиот јазик и идентитет, оти за тоа не се преговарало. На маса е португалскиот предлог. Ние рековме дека за нас е добра основа на која што може да се најде решението. Секако несериозните изјави кои што се дават од било кој, па посебно од председателот на најголемата опозициона партија, може да предизвикат само штетни последици и уште едно закачување на процесот на евроинтеграција на Северна Македонија. Доколку македонскиот јазик и македонскиот идентитет се на маса, ние не преговараме. Така да еве го 20 торики се знае што е разговарано, тоа е за 18 дена од денес. Апелирам на сериозност, верувајте, сериозно и државата, и иднината, и сето тоа што се разговара. Успат треба да градите и пријателство, да подавате рака со соседите. Лидерот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицкоски во статус на Facebook повика Заев да каже што содржи документот кој се преговара од него и Владо Бучковски и зошто тој се крие од јавноста. Сметам дека е одговорно да се борам за националните интереси секогаш и секаде, но потполно е неодговорно да вршиш национално предавство и да преговараш за историјата, јазикот и нашата посебност, рушејќи ги сите можни преговарачки процеси. Сето она што Заев го зборуваше во интервјуто за БГНЕС е тоа што сега многу лесно се дозволува да бидеме предмет на договорот кој се преговара. Двоецот Заев-Бучковски е најголемата опасност за македонските црвени линии. Тие се најдобриот дар за бугарските позиции. Дека на Заев не треба да му се верува, веќе алармираат и бројни експерти. Ставовите на позициите на премиерот треба да се земаат со резерва, оти досега неколку пати ги поби своите тези. Најпрво со Преспанскиот, а сега и со договорот со Бугарија. Јас не паметам став до кој што се додржал. Не знам колку пати го сменил. Инаку дека и во поглед на идентитетот и во поглед на јазикот не верувам бидејќи со склучувањето на Преспанскиот договор, така таму има одредби дека, замислете, од онаа страна на границата, моите роднини не се дел од македонската нација и дека зборуваат некој друг македонски јазик. Ние требаше да го следиме примерот на Бугарија. Ако Бугарија во парламентот си донесе декларација, и ние требаше овде да манифестираме, не говорам сега, уште пред 30 години или во текот на овие 30 години, ние требаше да изградиме национална политика кон најважните национални прашања. Но не само пакетот решение кој го донесува еврокомесарот за проширување Вархеи и португалскиот министер за надворешни работи Силва во Скопје, Заев не дава конкретен одговор какви гаранции побара бугарскиот претседател Румен Радев. Во обид да се дефокусира конкретното барање на Бугарија, премиерот уверува дека гаранциите биле всушност реализација на инфраструктурните проекти кои се ветени со договорот за добрососедство.